решение за договорците, статусот за администрација. Врие во градската општа болница 8 септември. Револтирани и бесни, административците и делотехничкиот персонал во болницата излегоа на протест. Бараат да им се исплати еднократната помош од 30.000 денари, затоа што и тие, како и докторите, работат со ковид пациенти. Станува збор за 195 лица. Меѓу нив има и медицински персонал кои работат без продолжен договор, а 70 лица се без решение за работа веќе 6 години. Како дел од најголемиот ковид центар во државата, имаме право на тој паричен надоместок како и нашите колеги со истата сума, бидејќи несомнено целиот процес на давање здравствени услуги, вклучувајќи ги и заболените од ковид, започнува и завршува токму со нас. Административците го обвинуваат менеджментот на болницата дека веќе 2 месеци немаат никаков слух за нивните барања, но затоа денеска во последен обид за да се спречи протестот. Раководството на болницата им доставило, како што велат, лажен документ, каде било прикажано дека се обезбедени 2 милиони денари за да им се исплати еднократната помош. Овој проблем трае веќе неколку месеци. Ние за време на паузата на оваков начин го изразуваме нашиот револт и ќе продолжи се додека не ни се остварат нашите барања, односно нашите права. Директорот на болницата Христијан Костов денеска не одговори на повиците на Алфа, но за порталот Фактор истакна дека сите вработени во болницата заслужуваат да добијат награда, вклучувајќи ги и административците. Ја споменува само опцијата дека барем половина од тоа што добија медицинските сестри, болничарите и лекарите, треба да добијат и вработините во администрацијата. Најголемиот дел од парите ги обезбедив преку донации, а за еден помал дел чекам одобрување од ФЗМ и од Министерството за здравство. Не би било во ред да останат сосема без никаква награда. Ако паришата награда која беше добиена за нова година изнесуваше околу 28.000 денари, за кои беа на црвената линија, тогаш административните работници би требало да добијат барем половина. Инаку, го 8 септември, иако се врати и на редовниот тек на работа, таму се уште се примаат пациентите со најтешка форма на болеста. Во моментов таму се лекуваат речиси 80 пациенти болни од коронавирусот.